Во центарот на Прилеп свечено беше отворен клуб за пензионери со инвалидитет. Неговото отворање го помогнаа Здружението на пензионери, локалната самоуправа, како и германската амбасада, која донираше 2800 евра. Бидејќи Здружението на пензионери се наоѓа на вториот кат, каде нема пристап за лица со хендикеп, досега на овие пензионери им беше оневозможено дружење со нивните колеги и пријатели. Благодарение на амбасадата на Германија, посебно одборот на Божичен пазар, кој што ни даде околу 3000 евра, успеавме да и направиме овие прекрасни простори за инвалидските пензионери. Поред тоа, ни даде средства и локалната самоуправа и ни даде морална подкрепа да изградиме ова простори. Ние ова го средивме, го дотеравме да можат и како колегава, што е наш инвалидски пензионер, да може да влезе. Досега немаше услови, беа на 25-6 скали просториите и никакви услови немавме, сега имаме можност да можат да дојдат и другите пензионери кои што имаат потреба од, кои што користат ортопедски помагала. Од германската амбасада истакнаа дека на почетокот им било чудно зошто пензионерите од Прилеп бараа средства за свој клуб, но кога го разгледале целиот проблем, со задоволство прифатиле да донираат. Со задоволство решивме да го поддржиме проектот со средства од Божиќниот базар на германската амбасада, конкретно во случај во висина од 2800 евра. Се надеваме дека тука инвалидните пензионери убаво ќе се чувствуваат. Од она што успеавме досега да го видиме, произлегува дека средствата се многу добро употребени, со многу смисол и многу домаќински. Ние и понатаму ќе продолжиме да соработуваме со пензионерите од градот во секој поглед. Ова е веќе петти клуб заеднички кој ги имаме отворено, меѓутоа продолжуваме и понатаму во одредени делови од градот да покријаме одредени клубови за пензионери, со што во многу ќе му го олеснат животот на пензионерите, меѓутоа и нивното меѓусебно дружење. И од германската амбасада и од локалната самоуправа ветија дека и во иднина ќе ги помагаат пензионерите доколку за тоа има потреба.